Дали Германија од главен поддржувач на отворањето преговори за членство во Европската Унија со земјава станува главна пречка за тоа да се случи во јуни? Ова е календарот на планирани и закажани пленарни сесии на германскиот парламент Бундестагот за 2019 година. Двете вертикални розови линии во јуни ги означуваат двете недели кога Бундестагот ќе има пленарни заседанија тој месец. Едното се одржува од 24 до 28 јуни и тоа нема никакво значење за амбицијата на земјава, бидејќи доаѓа по состанокот на лидерите на Европската Унија закажан за 20 и 21 јуни, на кој би требало да се носи одлука за отворање пристапни преговори со Северна Македонија. Значи, останува сесијата на Бундестагот од 3 до 7 јуни, што пак е само неколку дена по 29 мај, кога Европската комисија ќе ги објави годишните извештаи и ќе треба да излезе со нова препорака за земјава. Овој период се смета за многу краток за соодветните тела во германскиот парламент да можат да го разгледаат извештајот за земјава и да му предложат на пленумот да ја одобри на Ангела Меркел да гласа за почеток на преговори за членство со земјава. За овие теми вечерва ќе разговарам со вицепремиерот за европски прашања Бујар Османи, кој неделава заедно со шефот на дипломатијата Никола Димитров беше на серија средби во Бундестагот и во кабинетот на канцеларката Ангела Меркел.